Ils sont sur la spile de son silence, il le chasse sur le son, il le chasse sur le son, il le stade, il le son. Блажо! Свака ти час разбираш. Свака час разбираш. Овакво богатство не се памте от памти век, разбираш. Нели? Ами шо? Буджето никой път не е бил вака пън, Рики, нели? Море, ти си гениалец, разбираш това. Трябваше тебе да туреме министър Ушеп и пред година. Ами нако, не е късно. Види, стварно, глупо е сега ние сами да си даваме комплименти, да се фаляме, али факът е дека буджето никой път не е бил волко пън. Ово не е видено, разбираш се. Не е видено. Не. И види, това не шо? Е тоа оти съм само аз функционерот и системо кога ќе го успоставиш и оно после сам си иде. Царина да се стегне. Така разбираш. Дано да се плаќа, воа да се онаде од патрени и казни мази. Сегде ќе затнеш, разбираш. Ке затнеш и системо сам го пъне буџето. Така си. Е, види, така. Во е да ти кажам на некој начин гордост на државата, ама и моја гордост. Де молим те, да те замолам една сликичка да ми направиш вака. Како не разбираш, са одма се... С телефонот и него носам апарат, разбираш, тоа намести си го, чек да го фанеме целиот буџет, разбираш, шо вака. Де да видам? Вишо, гле, целиот буџет е фатен, ти си тука тоа слушаш. И сега, воа, знаеш ли шо е? Историја, бе, разбираш, шо? Воа утре и внуци, и деца. Абе, да гледат как се прави. Нека се мене на власта, све шо сега, нека се мене, ова ќе остане запамтено. Како се правило држава, как се правило буџет? Оди, мори, оди! Министре, има една странка, сака да дојде да плати данок. Ама нека влезе, нека влезе. Добро. Море, Блажо, ама се коти оваа невеста, разбираш? Шефицата тамо на кабинето. Видиш ли како, Ристо, човеците чекат ред данок да платат. Добар ден, добар ден. Е, јас дојду данок да платам. За два година. Алал, нека ти е разбираш. Машала, убаво, да. Значи убаво ти и дело, се е тука, нема ништо скриено, разбираш. Сте видели ли волку пан буџет? Твоја гордост за Македонија, бе. Гордост се... И ти допринесуиш, ти сите заедно допринесуваме ви. Твоја гордост, разбираш. И ние сме многу среќни што сите даваме вака. Е, видиш. Ако може само еден предлог да дадам. Де? Сега ти има волку на собрано, нели? Е. Од ваквото за буџетот. Да дајме сега малку од два година да посадиме, за до година да има повеќе. Шо говора, ве? Сакаш да кажеш, од буџетот да ви даваме на вас да сајате, да роде повеќе? Да, да дајте од буџетот на воено, но и ниче садиме и до година ќе има още повеќе. Се лако, види. Разбираш тоа. Се лако. Се, ја така мислам. Ва држава има луѓе платени да мислат. Твоја даночна политика. Ајде, ој ти брка си таму работа. Селак, ај бега тука, ти шо се разбираш? Ти таму гледај у задругата да не се пуше по канцеларите. Ајде, дефо тука разбираш. Ако го разделиме така буџето нема да биде волку пън. После како? Ова е гордост за Република Македонија, бе. Така е, така. Види богатство, разбираш тоа. Ова е гордост на Република Македонија. Види. Блажо. Сега уште по пън, бе, ова е чудо. Чудо. Блажо, абе. Знаеш, човекот ти изгледа, не му е лоша идејата, разбираш, малко да... Што да правиме? Малко да даваме, разбираш, да повеќе, за до година да никне, бе, повеќе, разбираш. Да посадат? Да посадат, за да никне, да разбираш. Да никне? Да. А ако не никне? Имаш право, разбираш. Шо правиме? Имаш право, разбираш. Абе, море, Ристо, во на нас ни се пишуе, бе. Во е наша заслуга исключива, во е... Нека седе, бе, ќе се најде, во изборна година. Нека има, од многу глава не боле, бе. Абе, тука има за се, има, бе, тука това, види колку пири има. Може да направиме мусака, можеш да правиш пире кромпир, можеш арестуван кромпир. Може, арестуван, може, пожвид, може, това у Хрватско, една кафана го викат кромпир у власето и кошулици, разбираш. Така го викат, разбираш, аз знам, шо нема. Нека имаш право, разбираш. Ти си министр, ти как ти кажеш така некој министр. Оди, мори, оди, оди! Шо бе, Блажо, разбираш? Странски инвеститори! Сакат да посеат нешто у нашите ниви, они! Ај, сега да видам нека дое, разбираш!